Одамна, длабоко во шумата, си беше едно скришно село каде што живееа едни малечки суштества. Се викаа штрумфови. Беа добри. Но таму беше и Гаргамел, лошиот вештер. И тој беше зол. Мразам штрумфови. Ќе ве фатам, ќе ве фатам. Ако треба и за глава да се скратам. Ќе ве фатам, ќе ве фатам сите. Одбивам да бидам вака заглавен. Шумата сѐ уште постои и ако слушате, ќе го слушнете гневот на Гаргамел. А ако сте послушни, ќе можете да си ги погледате штрумфовите. Штрумфонија во Ц-дур. Штрумфни, ајде, доцниме! Се надевам дека нема да почнат без нас. Оди, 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 оди. Ајде, побрзо. Оди, оди, оди. Хеј, каде одите? Зар не сакате изненадување? Во тој случај, не можам да дозволам убавото изненадување да ми пропадне. Конечно ќе ја чуеме новата штрумфонија во Ц-дур на Велештрумф. Слушнав дека е убаво дело. Тогаш ќе си лапнам две парчиња. Зборуваме за музика, Алчко, не за храна. А, но музиката е храна за душата, велат. Тогаш и мојата душа ќе си лапне две парчиња. Је! Браво! А сега, мојата штрумфонија во Ц-дур. Еден и два. Престани, престани. Вака нема да може. Не ти се допаѓа како свирам? Па, не можеме да имаме штрумфонија во Ц-дур со само еден музичар. Ни требаат и други. Ние би сакале да помогнеме, Велештрумф. Но немаме инструменти. Тогаш штрумфнете си ги. Одиме, ајде, ајде. Одиме, одиме. А, ништо, баш ништо. Барам низ шумата со години, сѐ уште не можам да го најдам селото на оние одвратни штрумфови. Нема да се откажам. Така, Азриел? Азриел? Азриел, симни се оттаму, не чека работа. Штрумф Алчко, зошто и ти не си правиш инструмент? Правам, Велештрумф, тапан. Но прво морам да го испразнам лонецот. Добро, штрумфови, подготвени сме? Подготвени, Велештрумф. Тогаш, еден и два и... Поштрумфоните почнале без мене. Што е? Мислам дека одсвири неточна нота. Мислиш? Нема проблем, штрумфови, да почнеме одново. Еден и два и... Што е сега? Свирчо, можеби е до твојата труба. Да, да, јас да се обидам. Добро е. Нормално дека е. Можеби е подобар на друг инструмент. Еве, пробај го овој. Ајде. Е, јас имам решение, триаголник. Нема надеж, Велештрумф. Свирчо свири фалш. Можеби може да ни биде диригент, а Велештрумф? Добра идеја, Штрумфета. И еден, и два, и... Не е убава оваа музика, не можам да слушам. Не е убава оваа музика, ништо не личи. Не се фер, само ми се љубоморни и тоа е сѐ. Што ќе ми се? Ќе си штрумфувам самиот. Еве тука. Ај! Каква е ова ужасна врева? Леле, леле, звучи како завивање на ранет змеј или лут рик на џин. Еј, штрумф! Безобразни штрумфови ниедни, јас сум свирел фалш. Ќе зажалат што ме штрумфнаа од оркестарот. Значи, тоа е. Сега добив брилијантна идеја, но морам да реагирам брзо. Тука имам сѐ што ми треба, а наскоро ќе ги имам и штрумфовите. Сѐ решив. Ќе се вратам во селото и може да ме молат да свирам во нивната стара штрумфонија, но јас ќе им речам: Ќе кажеш да. Која си ти? Немој да се плашиш, јас сум Аурора, добрата, го мразам тој збор, самовила. Кажи ми ја твојата најголема желба и ќе ти ја исполнам. Јас ќе ти помогнам, зар не посакуваш да станеш му... Ха? Абе, ајде, музи... Ха? Добре, музичар! А, тоа ли? Ба диле, на штрумфовите не им се допаѓа како свирам. Но сега ќе им се допадне. Со оваа магична дрнделка ќе правиш прекрасна музика. О, ти благодарам, добра самовило. Побрзај сега, оди да им покажеш на другарите. Сега ќе ме одведе право во штрумфското село. Еј, чекајте да го слушнете ова. О, не! Пак тој? Мразам повторно. Ова се вика дрндалка и ќе ја обожувате. Слушнете. Што се штрумфувате? Ова е некоја шега? Што се случи? Ајде, може да станете. Велештрумф, разбуди се, Велештрумф. Еј, ова е страшно. Морам да ја најдам добрата самовила. Јуху, мене ме бараш? Гаргамел! Конечно, одмаздата е моја! Што им направи на сите штрумфови? Кој, јас? Ништо, баш ништо! Ти ги уништи со твојата волшебна дрндалка! Сега треба само да се ослободам од... А ниеден штрумф нема да остане на земјата. Ај, Изненадување, речен стаорецу, јас знам да пливам. Бегај колку сакаш, ќе те фатам. Не можеш да ме избегаш. Ги фатив сите твои сини другарчиња, ти си следен. Ау, ау, ми влезе камче во чевелот. Ме заболе грбот. Леле, грч во ногата! О, ми се зрве вратот! О, ама ме боли стомак! Леле, синуси! А сега и хеликобактерот, ле! За штрумф бев готов, сега да се вратам во селото. Ужасно мало чудовиште мораше да избега како страшливец. Не е важно, веројатно се вратил во селото, а сега точно знам каде е. Ќе одам право, па тука ќе свртам десно, или беше лево, па ќе свртам десно, па пак, о, не, не, ја изгубив трагата. Ги мразам штрумфовите, ги мразам штрумфовите, ги мразам. Те молам, штрумфета, разбуди се. Ајде, лутко. Разбуди се. Алчко, погледни, вкусна торта со шлак и цреши и бадијала се трудам, ништо не ми успева. А сѐ е поради ова штрумфната дрндалка. Чекај малку. Магијава ја направил Гаргамел, па сигурно тој го знае и лекот. Чекајте ме овде, штрумфови, ќе се вратам. Стапици, кафези, мрежи, отрови, ќе поставам толку многу стапици што ужасното штрумфче нема никогаш да избега. Не! Не! Чекај малку, застани. Сега да ја најдам книгата со лекот. Ти, штрумфу, овој пат те фатив. Сѐ уште не. Не те слушам, но те гледам. Ќе те згмечам, ќе те смачкам, ќе те здробам и ќе те цедам. Ко Кога тогаш ќе снемаш сила и тогаш ќе биде ужас, колку длабока бездна и губам рамнотежа. Ауф. Јуху, да ти свирнам нешто за расположение, чичко Гаргамел? Не, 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 те молам, не, имај милост. Подготвен? И еден, и два. Веќе никогаш нема да бидам лош, ти се колнам, те молам, молам. А, Велештрумф вели дека не се штрумфува човек кога е беспомошен, па. Не, не. Аха! Волшебни музички инструменти. А. Еве ја, дрндалката. О, не, нема познат лек. Скапана дрндалке. Кутри мои штрумфови, ќе си лежите тука за секогаш. Дадов сѐ од себе, но ми остана да направам уште нешто. Ќе одсвирам последен поздрав во ваша чест. О, престани! Ти се разбуди! Е, па како? Со таа бучава буквално сите ќе се разбудат. Значи го најдов лекот. Што се случи? Долга приказна, Велештрумф. И сѐ започна кога... И Гаргамел се преправел дека е добра самовила. Да. О, Свирчо, многу ти должиме. Муа! Сѐ е штрумфно, штом штрумфно ќе заврши. Сега ќе може да продолжиме со изведбата на Штрумфонија во Ц-дур. Супер, трубата ми е загреана. Ќе ми дадете да свирам, нели? Па? На некој начин, да. Ние мислевме дека... Не можеме да го одбиеме по сѐ што направи. Зар не? Велештрумф, што велиш да... Мајсторче, колку добра идеја!